Воблизина на археолошкиот локалитет Пирго, каде пред 1000 години биле сместени војските на Самуил пред почетокот на Беласичката битка, ке никне етно село. Општина Новосело со собствени, но и средства од германската техничка помош подготви локална урбанистичка и техничка документација како предуслов за електронската аукција со која земиштето ќе биде дадено на располагање на потенцијалниот инвеститор. Етното село пред се е замислено да биде сместувачки капацитет во индивидуални куќи. Се предвидени на локацијата да бидат изградени 10 куќи со површина некаде околу 150 квадрати. Капацитетот на сместување на една куќа ќе биде негде околу 20 туристи. Понатаму, покрај куќите има и други содржини. Пред се се мисли на еден ресторан во кој што ќе има и винарија во едниот дел, во другиот дел ќе има конгресна сала. Така да го развиваме и овој вид на туризам, конгресен туризам. Исто така е предвидено да се изработи и да се изгради една работилница во која што локалното население ќе може да ги произведува своите традиционални продукти. Освен историското место Пирго, сместено во подбеласичкиот крај, во Новосело се наоѓаат и надалеку познатите Колешински и Смоларски водопади, што ја прават општината една од туристички најпосетените. Токму затоа акцентот е ставен и врз локалното население, кое преку соодветни обуки може да дава сместувачки услуги, велат од општината. Ние како општина ќе продолжиме содржување и надградување на постоечката инфраструктура, односно реконструкција на пешачки патеки и изградба на заштитни огради, осветлување на убавините, изградба на тоалети, паркинг простори, туристичко обележување и патокази. Сето тоа е предуслов за привлекување на поголем број туристи, но и секој нема да застанеме овде, туку ќе продолжиме понатаму да работиме за понатамошен развој на алтернативниот туризам. Според техничката документација за местноста Пирго, површината која ќе му биде на располагање на потенцијалниот инвеститор е 145.000, од кои за градба ќе има на располагање 45.000 квадратни метри.